Денеска православната црква ги празнува светиот Самсон Странопримец и светиот Севир Презвитер. Светиот Самсон Странопримец. Овој светител бил роден од познати и богати родители во Стариот Рим, каде што го изучил своето световно знаење, но тоа време, а особено се посветил на лекарската наука. Самсон бил бесребреник и милосрден лекар. На болните им давал лекови за телото и за душата, секого советувајќи го да ги исполнува прописите на христијанската вера. Потоа се преселил во Цариград, каде што живеел во една мала куќа од која што давал на сите страни, како сонцето, зраци на светлина, милостиња, утеха, совет, надеж, лек и воопшто помош на беспомошните и духовна и телесна. Патриархот чул за високите добродетели на овој човек и го ракоположил за свештеник. Во тоа време се разболел царот Јустинијан Велики и неговата болест, поверувањето на сите лекари била неисцеллива. Тогаш царот се помолил на Бога со голема усрдност и Бог му открил во сон дека Самсон ќе го излекува. И на вистина, кога дознал царот за Самсона, го повикал во својот дворец и само што старецот ја ставил својата рака на болното место, царот оздравел. Па кога царот му понудил големо богатство за тоа, Самсон заблагодарил и не сакал ништо да прими, велејки му на царот: «О цару, јас имав и злато и сребро и друг имот, но се оставив заради Христа да би ги добил вечните блага небесни». Но царот настојувал да му учини нешто, па светиот Самсон го замолил царот да му изгради еден дом за сиромаси. Во тој дом Самсон им служел на сиромашните како родител на своите деца. Милоста кон сиромашните и немокните му била природна. Најпосле овој свет човек сиот исполнет со небесна сила и добрина се упокоил мирно на 27 јуни 530 година и бил погребан во црквата на светиот маченик Муки, негов роднина. По своето упокојување, Самсон повеќе пати им се јавил на оние кои го повикувале на помош. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи. Господи помилуй, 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 Господи помилуй. Господи помилуй, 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 Господи помилуй. Господи
Светиот Севир Презвитер живеел во Средна Италија, маж со необична светост. Еднаш бил повикан да исповеда и причести еден предсмртник, но тој задоцнил работејки во лозјето. Во тоа време му стигнала вест дека болниот умрел. Целиот исплашен, како да е тој убиецот на оној човек, почнал горко да плаче над мртовецот. И по неговата усрдна молитва, Бог го оживеал мртовецот. Тогаш Севир го исповедал и го причестил и го подготвил за христијанска разделба со овој свет. На осмиот ден тој човек повторно умрел. Достојно ести ако во истину блажи Yeah.